Второлигашот Арсимио Чегарне за новата сезона претстави три нови засилувања, а дополнително го продолжи договорот со Леонтин Бајрами. Екипата, предводена од Вилдан Салиов, за новата сезона од Втората македонска фудбалска лига се засили со Мујхидин Дардишта, Индре Чакипи и Алтин Нуредини. Дардишта е млад фудбалер кој доаѓа од Германија, а во Арсими ја засилува дефанзивата. Дардишта е поранешен младински репрезентативец на Македонија, настапуваше во репрезентацијата до 15-16 години, а има настапувано и за младинските категории во Шкупи. Нурдин е млад дефанзивец кој доаѓа од редовите на тетовска Шкендија, а беше дел од младинските категории на Гостивар. Станува збор за многу талентиран дефанзивец кој се очекува уште повеќе да ги засили крилата на жолто-црната одбрана. Шекипи е млад фудбалер кој во Арсими доаѓа од Шкендија, а тој е успешен репрезентативец до 19 години. Шекипи беше истакнат дефанзивец во младинските категории на тетовскиот прволигаш, а се очекува да биде големо освежување во Арсими за новата сезона. Во следниот период ќе бидат промовирани уште неколку засилувања во редовите на Арсими, а претходно, како што објави М-нет, беше задржан костурот на тимот од ланската сезона.